почитувани гледачи, поздрав од мене до сите оние кои во овој момент се наоѓа на фреквенцијата на Канал Плюс телевизија и ја следат емисијата Рано наутро. Денеска сме на гости во ординацијата на доктор Златко Стоименски, каде ќе позборуваме околу проблемите со срцевите заболувања, а поводот е неделата на борба против срцеви заболувања. Како што кажав, докторе, неделава е посветена на борба против срцеви заболувања. За жал, ова заболување е една од најчестите причини кај луѓето, кај нас, па и во светот. Кои се клучните работи кои треба да ги знаеме за превенција на ваквите заболувања? Значи, неделата за борба против срцевите заболувања е прилика да ги повториме превентивните мерки за луѓето кои се уште здрави и незаболени на срце, да го заштитат своето срце, бидејќи, како што рековте, кардиоваскуларните заболувања, пред се болестите на срцето, се водечки фактор за смртноста во светот, во развиените земји и во другите земји. Она што треба да кажеме за превентивата, тоа е дека начинот на животот е секако важен фактор. И играе битна улога во состојбата односно во здравието на срцето. Покрај генетиката, која е многу важен момент и треба да си ја знаеме, и оние фамилии каде што има во младост, во рана возраст срцеви удари и слични срцеви заболувања, следните генерации треба на време да вршат превентивни прегледи и бидејќи генетската оптовареност може би стигнала кај нив. Од надворешните факторите на кои можеме да влијаеме, значи генетиката е нешто што не можеме да влијаеме, меѓутоа на оно што можеме да влијаеме, тоа е стилот на животот. Стилот на животот е многу важен фактор, начинот како ќе живееме одлучува како ќе биде состојбата на крвните садови и на срцето. Што значи стилот на животот? Начинот на исхрана, психосоциолошкото обкружување, какви ќе сме психолошки, колку ќе сме расположени, веселени животот, колку ќе уживаме во животот, колку ќе имаме депресивни моменти и тешки моменти ќе преживуваме и конечно начинот на исхрана. Тука се можеби важните фактори и не можеме да не ги спомнеме кога зборуваме за болестите на срцето, нашите навики во однос на пушењето, во однос на односот кон другите така под наводници пороци, наркоманијата, алкохолизмот и слично. Например, ќе кажем една состојба која не е секојдневна. Ние секогаш повторуваме они пушачите, зборуваме за алкохол. Например, уживателите на кокаин, кои ги има се повеќе и во нашата држава, посебно во високите слоеви на општеството, кај побогатите, дрогата на побогатите, често имаат случаеви кои се поврзуваат со срцеви удари или пак со проширување на срцево заради непознатото дејство на кокаинот врз срцето. Еве еден пример. Значи, сите тие наши навики се важни за тоа какво ќе биде нашето срце и во која возраст ќе се појавуваат болестите и кои често знаат да бидат и фатални во младите години. Какви биле навиките порано, а какви се сега околу третирањето на овие заболувања? Медицината напредна во смисол на истражувањата. Знаете, кога велиме дека срцесадовите заболувања се водечки фактор за смртност, пред се мисли на атеросклеротските промени во крвните садови, односно запушувањето на крвните садови, кое е на база на таложење на масни клетки и масти во цидот на крвните садови. Тоа е нешто за кое се уште медицината нема докази и вистинско откритие зошто точно и како се случува. Ние знаеме дека зборуваме секогаш за ризик фактори, меѓутоа точниот начин и причина за настанување на ваквото таложење се уште е непознат. Оксидацијата како процес и антиоксидантните средства секако се еден од последните научни моменти кои се важни за осознавање на овој процес, односно уништувањето на слободните радикали преку многу свежа храна, многу физичка активност и правилна исхрана секако се важен фактор за зачувување на здравието. Тие слободни радикали едноставно го потикнуваат процесот на атеросклероза и на запушување на крвните садови. Порано навики, вие зборуваме за порано. Порано овие сознанија не беа во болкава мера развиени и луѓето навистина гојазноста, например,
начинот на исхрана не го ставија на врвот на нивното зачувување на здравјето. Може би и беше фаза на светот кога преднича борбата со инфективни болести, со заразни болести, со туберкулозата и слично. Меѓутоа, овој век носи еден друг тип на болести, дегенеративни болести, пред се срцеви болести, кои се доваѓаат преку лошата исхрана, седечкиот начин на живот, стресните ситуации, сето тоа нешто што не било во овие мерки присутно во минатиот век. Кои лица се најмногу засегнати? Дали сега бројот на млади лица се соочуваат со овој проблем околу срцеви заболувања? Дали таа граница во денешно време е доста намалена? Па вака сега, границата велиме секогаш дека се спушта во однос на возраста, меѓутоа она што можеме да се пофалиме дека постепено се зголемува животниот век во нашата држава. Ако се ова водички заболувања, сепак имаме некој напредок, иако сме се уште доста зад западните и развиените земји. Она што е важно, ние пред се треба да ги заштитиме генетски оптоварените млади луѓе. Затоа и на почетокот реков, оние кои знаат дека во нивната фамилија се случил инфаркт, обично следната генерација која е генетски оптоварена, инфарктот се случува во помлади години и порано отколку на претходната генерацијата. Значи таткото кога имал инфаркт и ако синот го наследил таа склоност кон такво заболување, таа се случува, ако на таткото се случува некаде 50-55 години, на синот се случува на 45 години, отприлики така некако. Така да таквите луѓе треба посебно да внимаваат, посебно да истражат можноста и ризик факторите и да ги заштитиме. Така ги заштитиме помладите кои се генетски оптоварени. Меѓутоа таа генетска неоптовареност, ако сме заштитени ние од природата, можеме да анулираме со своето однесување. Класичен пример кој го повторувам можеби и повеќе пати јас е тоа дека жените хормонски во репродуктивниот период се заштитени од кардиоваскуларни заболувања многу повеќе од мажите. Меѓутоа, тој процент се анулира ако жените се пушачи. Значи, еве еден генетски дар даден од природата, како може да се анулира со лоша навика со пушењето. Слично е со физичката активност, со гојазноста, со дебелината. Пак ќе кажам, генетски сме оптоварени како ги обработуваме, каков е метаболизмот на мастите и на холестеролот во крвта, а холестеролот е ризик фактор број 1. Значи покачениот холестерол е ризик фактор број 1 за запушување на крвните садови. Има фамилии во кои холестеролот едноставно е висок и не може скоро и со никакви диети да се намали. Таквите луѓе ги ставаме на денеска постојат лекови кои тоа може да го анулираат и успешно ги заштитуваме од можни идни запушувања заедно со други превентивни мерки. А што е со оние лица, доктори, кои се родени со срцеви мани? Како треба да тече нивниот живот? Па и тоа поле е нешто што има нови моменти во кардиологијата и кардиохирургијата. Во кај нас се разви веќе кардиохирургијата као гранка. Во клиничката болница Систина беше извршено и конечно и операција на деца. Мислам дека и таа граница, таа бариера е помината, така да сите оние кои се родени со срцеви мани веќе се оперираат, се средуваат тие срцеви мани и ако не се некои многу тешки срцеви мани, може да се вратат во еден квалитетен живот и во еден продолжен животен век, апсолутно многу повеќе во однос на минатото. Така да вродените срцеви мани се нешто што веќе успешно се решава од светот. Во Македонија се повеќе се развива на клиниката за детска кардиохирургија во клиничкиот центар со помош на странски консултати, така да мислам дека и овој проблем добро оди во нашата земја. Како да ги препознаеме симптомите пред да дојде до некое посериозно заболување на нашето срце? Бидејќи препознавањето на симптомите е често ризик за да оставиме до појавата на симптомите, за да делуваме кај срцевите заболувања, ние ги учиме нашите пациенти да се јавуваат на превентивни прегледи, нешто што е тренд во светот, и превентивните прегледи имат начин како да ги истриажира, да ги открија, да ги најдеме тие луѓе кои се во ризик групата, така да превентивните прегледи се начинот на кој
ќе дојдеме до тоа дали сте вие во ризик групата или не. А што се однесува до знаците, апсолутно за сите, значи сите градни знаци, сите знаци на замор, на тешкоти кои се јавуваат во типот на малаксаност, на неспособност да се постигнат перформансите кои сме ги имале порано во однос на колку можеме да трчаме, колку можеме да одиме, да не зборувам ако се јавуваат болки во градите, во раците, сето тоа треба да се одиде кај во најблиската амбуланта и да се направи истражување дали тоа е од срцева природа, бидејќи некогаш срцевите знаци не се директни, се јавуваат во вид на мозочни проблеми, на проблеми во главата, во раците и слично, така да не можеме да се потпреме само на симптоматологијата. Секоја симптоматологија која е мала и која не е сомнителна треба да биде причина да се јавиме на еден преглед. Можам да кажам дека може би малку фатално за преку телевизија ќе звучи ова што ќе го кажам, меѓутоа тоа е еден од најтешките симптоми, најтешките форми на срцеви заболувања е наглата смрт, кога една здрава личност која рачунаме здрава нагло умира. Тоа се случувало на спортските терени, се случува и во сите средини, иако не е по голем процент присутна, се случува. И таа се најчесто препишува во 90 до 95% на срцева смрт, дека се работи за нагла срцева смрт. И анализите на студиите кои се истражуваат покажуваат дека луѓето на кои им се случила младите луѓе, на кои им се случила таква смрт, една недела, 10 дена пред случката имале тегоби или дури се јавиле во некоја амбулантите и не биле препознаени соодветно симптомите. Која е терапијата на оние луѓе кои имаат срцеви проблеми, на што треба најмногу да внимава за да не се влоши нивната состојба? Различни срцеви болести имаат различно лекување и различна превентива и заштита. Значи имаме група на пациенти кои се од каде што се васкуларните заболувања на срцето, односно каде што се атакот е на крвните садови. Денеска тоа не се решава веќе повеќе со лекови, тоа се решава агресивно со стентирање, со влегување во крвните садови и ширење на крвните садови, а после тоа тие луѓе се ставаат на еден режим на засилена физичка активност која најверојатно ја изгубиле заради начинот и стилот на животот. Од друга страна, имаме луѓе кои после удар или после некое заболување кое го оштетило срцевиот мускул, ја намалуваат способноста на срцевиот мускул да испумпува, да пумпа, и тие луѓе пак ги штедиме од некои напори, бидејќи тие се ризик за нив. Исто така со аритмиите, како посебна група на на состојби и болести во срцето, зависи од типот на аритмиите. Некои им препорачуваме физичка активност бидејќи го намалуваат пристапот на аритмии, додека други луѓе може со физичката активност да испровоцираат влошување на состојбата и таквите до конечно решавање на аритмијата, дали со лекови или со агресивни методи, им советуваме повеќе мирување и помалку движење и физички активности. Значи, проценката е спрема која болест се работи и спрема тоа ќе се одреди колку ќе имаме движење, каква физичка активност, прилагодување на диетата, на исхраната. За сите важи, ние сме една нација која многу употребува сол во исхраната, за сите рестрикцијата, па и за здравите рестрикцијата на стол е многу важен момент и она што го порачуваме секогаш. Знаете си колку ви е притисокот, знаете си колку ви е шеќерот и мастите во крвта, за да знаете во која фаза на опасност и какви превентивни мерки треба да се преземат. Докторе, што е со оние луѓе кои имаат направено оперативни зафати? Дали било тоа стенд, байпас или некои други потешки оперативни зафати? Како тие треба да се однесуваат после операцијата? Значи, во Република Македонија имаме институција која ги обучува тие луѓе, тоа е Заводот за рехабилитација во Охрид, каде што сите тие кои се оперирани, па и оние кои се стентирани, стентирањето не е операција, тоа е една интервенција, сите тие им следува на сметка на државата престој во тој Завод за рехабилитација, каде се едуцираат како понатаму, каква физичка активност да имат, колку дозата на физичка активност, како да се исхрануваат, како да ги имаат односот кон алкохолот, цигарите и другите аспекти на животот. Така да таму се здобиваат за тие луѓе, таму ги едуцираме и таа школа
оние кои ја минат обично ги совладуваат овие аспекти на рехабилитација, додека за другите кои не биле таму, нивното присуство во интернистичките и кардиолошките амбуланти секако е задолжително за да добијат совети како понатаму во однос на физичките активностите, на исхраната и на другите аспекти кои ги реков, како да се однесуваат кон ладното, како кон топлото, како кон летните одмори, кон капењето, кон скијањето, кон магдата, кон ветерот и така натаму. Бидејќи сега е недела на борба против срцеви заболувања, колку треба да се прават често посети на кардиолог без некакви проблеми, без некакви симптоми на срцето? Значи, не треба да се прават воопшто посети кај кардиолог, треба да се прават посети кај матичен лекар, бидејќи таму се случува превентивното. Во оваа фаза на развој на медицината, матичните лекари имаат посебни образци на кои прават кардиоваскуларни превентивни прегледи, каде што ги бодираат ризик факторите на пациентите и го определуваат групата на ризик во која се наоѓа на пациентот. Значи, ги градираат во нивните програми дали се лесен ризик, да нема ризик, лесен ризик, среден или тежок или голем ризик и спрема тоа постапуваат. Значи, најдобро е такво. Едно градирање да се направи кај матичниот лекар знае да постапи натаму. Следната фаза е одење кај интернист, каде што ова градирање се потврдува или се отфрла и евентуално, ако има потреба од други тип на интервенции, се оди понатаму во системот на здравство. И за крај, кој е вашиот совет до нашите гледачи, како треба да се однесуваат кон овие кардиоваскуларни проблеми и секако како најдобро да го зачуваат нивното здравје? Здравјето е комплексна една состојба која не е само немање на болест, тоа го кажуваме секогаш, туку е и социолошката, социјалната, економската состојба на личноста, психофизичката состојба на личноста. Затоа мој совет е до нашите пациенти, колку и да е лошо нивното обкружување, колку и да се лоши можеби општествените и другите моменти, да најдат сила во себе за ведрина, за ведар дух, кој е многу значаен за кардиоваскуларните заболувања и за другите. Значи, сега живеат и сега треба да се радуваат на животот, потоа да не се плашат, нивната материјална состојба не треба да е одлучувачки фактор за тоа каков однос ќе имаат кон исхраната и кон физичката активност. Не само богатите земји ја имаат привилегијата и да бидат здрави и да превентивно добро да се однесуваат. Тоа е привилегија на образованите, учените и луѓето со висока здравствена култура. Значи, тоа не е материјална состојба, туку е ниво, ментално ниво на здравствена култура и таквата здравствена култура треба да ја подигаме кај младите, што повеќе да се физички активни, нешто што ни недостасува на нашата средина и околу исхраната, која мислам дека најдалеко отиде во информирањето на обичниот граѓанин. Докторе, јас ви благодарам што во утро одвоивте време и ни дозволивте да бидеме ваши гости, за да ги посоветуваме нашите гледачи околу кардиоваскуларните заболувања и проблемите со срцето. И мене ми е мило што вашата телевизија најде начин да даде внимание и да даде соодветни информации за ваквата недела на борба против заболувања за срцевите заболувања.